Добре дојдовте на првиот видео Пич Прич во пандемиската 2020 година. Јас сум Румена. Јас сум Ана. А заедно сме Пич Прич. Пич Прич е иницијатива која што се стреми да ја зачува женската усна традиција на тој начин што се раскажуваат женски приказни, чија цел е да се нормализира присуството на жените во јавната сфера и да се актуелизираат женските искуства. Во секое издание на Пич Прич имате можност да слушнете неколку жени. Не само жени. Да, и по некој маж. Како раскажува приказна на зададена тема. Оваа година темата е фасада. Ја избравме оваа тема со намера да се осврнеме на колективната траума Скопје 2014, милионски проект кој што комплетно го реконструираше лицето на градот и јавниот простор во него, со тоа влијаејќи страшно врз нашите секојдневни животи. Всушност, изборот на оваа тема фасада е обид да се соочиме со сегашната состојба и со она што неизбежно ќе биде историја, да се обидеме да го земеме наративот во свои раце и на некој начин да го реконтекстуализираме. Како што гледате, на мостот на уметноста има нула жени. А причината за тоа е тоа што Скопје 2014 на жените им дава две улоги: или мајка, или муза. А традиционално гледано, музата представува инспирација за креаторот, мажот. Од друга страна, фасадата од секогаш била од пресудно значење за една жена. Од тоа која гардероба сте ја избрале за состанокот со шефот. Дали фустанот ви е доволно долг за сама да шетате по кеот? До тоа кои јавни простори ви се достапни поради тоа како изгледате. И конечно, како ве обележува вашата ултимативна фасада, бојата на вашата кожа? Добро вечер и добре дојдовте на првиот видео Пич Прич во оваа пандемиска 2020 година. Многу ни е драго дека сте тука вечерва со нас. Да, навистина ви благодариме на сите што се сложивте, што се согласивте да дојдете со нас во овие доста извонредни, неповторливи услови. И се надеваме дека ви се допаѓа нашиот изглед, кој што се трудевме да го прилагодиме на оваа прекрасна сценографија, која ни остана во наследство од прекрасниот проект Скопје 2014. И па да, не случајно се поставивме зад колонадата со деветте музи, која што инаку е една од најпростите нешта што може да се тргне од Скопје 2014, но сепак, позади нас се деветте музи, а вечерва со нас се шест извонредни, многу храбри жени кои што ќе не раскажуваат на тема фасада. Особена чест ми е да ја најавам Јана Белчева, која што е најпозната како сега веќе поранешна, по сопствен избор, претседателка на Советот на Општина Центар. Инаку по професија електроинженерка и граѓанска, истовремено и граѓанска активистка која што се залага за хумани градови кои што ќе се прилагодуваат на потребите на луѓето и заедниците, а не на криминално генерирани профити. Јана, навистина ни е мило што сте со нас, повелете. Фала ви многу на поканата. Пред некој викенд, кога Румена ме покани на овој настан, искрено ме израдува и ме предизвика да размислувам на темата, бидејќи фасада најчесто ја поврзуваме со надворешниот изглед на некакви зданија или објекти, но фасада може да биде и фасадата на човекот. И едните и другите фасади се неприсушни теми, а човековата фасада особено, но јас сепак ги одбрав другите. И така си почнав да си мечтам за тоа, прво, колку ми недостигаат патувањата во ова време на глобална затвореност поради пандемијата, и почнав да размислувам на некои објекти што ми оставиле впечаток во животот и така несвесно ме направиле свесна за тоа како објектите и просторот влијаат врз сите нас. И првиот објект на кој се сетив беше катедралата во Милано, која ја видов уште како многу млада и која ме одушеви со нејзината накитеност. И се сепнав дали е баш политички коректно да кажам дека, ете, Миланската катедрала ми е првиот објект на кој така се сеќавам дека ми влијаел, но таа ме, од друга страна, ме фасцинира заради времето кое е потрошено за незина изградба, односно некои пет века, бидејќи тие пет века во Македонија ние ги поврзуваме само со пет века турско. И таа фасада навистина е нешто што за мене во еден момент претставуваше некаква големина, но пребарувајќи понатаму во фасадите што ми оставиле впечаток, малку подолу во Милано е една галерија на Виторио Емануеле, на која фасадата е направена за прв пат од метал и стакло. Авторот на таа фасада претрпел големи критики од јавноста, бидејќи за прв пат направил објект со метал и стакло, што не можел да го издржи притисокот и критиките, па самиот скокнал од врвот на галеријата и бикот кој е нацртан на местото на локвата крв која останала од неговата смрт, до ден денеска сведочи за јавниот притисок врз архитектот кој направил во тоа време една неприфатлива фасада и за изгубениот живот поради јавната критика заради фасадите. И така, размислувајќи за некои други фасади, си заминав во Барцелона, па таа шареноликост и слобода која се гледа од разиграноста на тој град, потоа на едни сиромашни, но разнобојни фасади на Мексико, каде што луѓето се среќни што имаат сонце и текила и гласниот звук на маријачите. Но како фасадите на луѓето, така и лажливоста на фасадите не е денешна инвенција и таа ја имало уште на времето. Па така, Марија Антоанета во Версај си изградила едно лажно село. И во лажното село си донела луѓе кои требале лажно да го претставуваат животот на тогашните селани, се до моментот додека вистинските селани не дошле да ја земат и да ја однесат на гилотина. Такви сеприсутни лажни фасади кои не кореспондираат со денешницата, за жал ги имаме и во нашиот град, и тука зад нас. И така Скопје за време од 10 години диктатура си го доби називот престолнина на кичот и тој белег за жал сѐ уште ни стои. Од фасадите на објектите од средниот век не гледаат ангели и демони, не гледаат птици, но и обичен народ претставен во неговите секојдневни обврски и активности. И тоа историско патување кое ни го овозможуваат старите фасади не враќа во времето на некои други вредности и правила, на една доминација, авторитативно владеење, страв, непочитување на човекот, на покорност, но има еден детал на бриселскиот Гран Плас на градската куќа во Брисел, кој за мене има посебно значење, а зборува, односно ги опишува обичните граѓани како носат столчиња. Носат столчиња во рацете за да присуствуваат на работата на градската управа, односно на градскиот совет. И тоа предизвикува едно поинакво чувство од сите други готски објекти, бидејќи буди поинакви размислувања отколку авторитативноста и доминацијата на власта. Па сакам да кажам дека тоа учество на луѓето и на граѓаните при носење на одлуките, особено одлуки од локално значење, не е ништо ново и не е форма на демократија која е сега нова. Таа е вградена длабоко во потребите на секој човек, неговиот глас да биде слушнат и да биде препознаен, за да може и на некој начин да придонесе со предизвиците кои го опкружуваат во неговото секојдневие. И јас сосема ќе се сложам со еден автор, архитект и филозоф кој многу го сакам, Ален де Ботон, кој вели дека нам дури и тротоарите по кои се движиме ни покажуваат дали и колку се внимава на нашето достоинство, односно ни ја враќаат нам среќата или не, бидејќи верувам дека слободата, безбедноста, спокојот, пријатноста кога се движиме по отворен јавен простор, нам ни го враќа достоинството и ни покажува дека некому му било важно каква одлука донел и како ние ќе се чувствуваме кога сме во тој простор. И дека покажува некаква почит кон обичниот човек и кон граѓанинот. Од една страна, во готиката објектите не плашат и ни праќаат порака колку е човекот мал, колку е животот на човекот едно мало зрно песок, но припаѓаат на еден историски контекст и прилегаат на уредувањето кое во тој момент постоело. Овие денешни старо-нови лажливи фасади се само потврда дека во времето кога треба да се поттикне граѓанското учество и кога треба да се даде вредност на човечкиот живот, на личната креативност, на слободата, на духот, некој нам се обиде да ни наметне една нова, така наречена, убавина со која ќе сака да не скроти, да не затвори, да не ограничи, да не обезличи и успеа да не избрка и да не оддалечи од нашиот град и од она што го чувствувавме како свое, како заедничко, како обединувачко и беше дел од нашата лична историја. И ако се вратам на луѓето кои ги носат столчињата од фасадата на градската куќа во Брисел, таа дебата, односно активноста на граѓаните во носењето на одлуки, беше и за мене водилка додека седев во Советот на Општина Центар. Тој совет архитектонски воопшто не прилега дека е отворен за дебати и за граѓанско учество. Напротив, мислам дека ниту архитектонски, ниту човечки има капацитет и разбирање за потребите од транспарентност и од вклученост во неговата работа. А дека е тоа можно и дека таква трансформација на објектите за да бидат граѓаните поканети е, по мене, најдобро прикажана во германскиот Рајхстаг. И таа повторна изградба на германскиот парламент е приказ за една идеализирана амбиција, дури наспроти белегот кој го носи од нацистичкото време. И таму Норман Фостер ја завршил својата улога на најдобар можен начин, комбинирајќи ги најсовремените материјали, за да успее да направи купола над парламентот и со една врвна технологија, но и во хармонија со постоечкото, со светлина и транспарентност, да повика на еден зајакнат процес на демократија. Таа трансформација на Рајхстагот стана не само символ на обединување на Германија, туку на германците во процесот на донесување на подобри одлуки за поквалитетен, посреќен и подостоинствен живот. Всушност, јавноста таму стои одозгора и од куполата ги гледа парламентарците додека работат на донесување на одлуките. Така, јавноста е поставена над политичарите. Таа е поставена таму каде што има, нели, каде што е нејзината вистинско место. И така, со трансформацијата на Рајхстагот и Берлин стана еден нов символ на интернационален град, на град на слобода, на нови вредности, на креативност, на уметност и е град кој, читајќи сега баш за овој настан, видов дека дневно се организираат над 20-тина граѓански протести во градот. Само покажува што значи една трансформација на еден простор. Е, сега, онаа наша купола несрекна во собранието, која за жал се користи и денес, еднашка беше спомената од поранешниот претседател на парламентот како изедначување со куполата на Норман Фостер, што само покажа колку чувството за демократија и отчетно владеење беше неприсутно во законодавниот дом. Дури беше и смешно на кој начин се обиде да ја направи споредбата. Но ќе кажам за моето искуство во Советот на Центар, уште од пред да станам советник, а тоа е дека граѓаните се важни само додека не поминат изборите. Потоа за нив нема многу место да се мешаат во работата на избраниците, ниту пак реално да ја следат работата и да учествуваат или да се, како што велат, мешаат во нивната работа. Тој страв од таа граѓанска партиципативност го видов и го гледам сѐ уште. Од негодување на тоа зошто јас ги канам граѓаните, зошто го објавувам дневниот ред, зошто ги повикувам на дебата. Го гледав во тоа кога се менуваше линкот за онлайн седница на Совет во последен момент, за да граѓаните не можат да се вклучат, или се менуваше имейл адресата на која треба да стигнат анкетните ливчиња како граѓанско учество во донесување на урбанистички планови. Жално е дека, ете, трансформацијата, за жал, никако да стигне. Но врв на таа лажна фасада за демократското владеење на Општинскиот совет за мене беше моментот кога советот гласаше против можноста за лајв стриминг на седниците. И тоа само покажа дека ако ние не носиме одлуки кои им го враќаат достоинството на граѓаните, тогаш треба да се криеме, но ако работиме за нивното достоинство, нема зошто да гласаме против лајв стриминг. И сега сакам да го цитирам Готфрид Бем. 86-та година ја добил Прицкеровата награда за жив архитект кој впечатливо придонел за хуменост со архитектонската уметност што ја креирал, кога рекол дека нашата генерација изгради многу, но вашата генерација ќе мора да се потруди сето тоа да го излечи. Како ние сега да го излечиме она што е денес за нас наследена фасада? Ја чувствуваме многу непријатно, ја избегнуваме, замижуваме пред неа или ни служи за подсмев. И би рекла дека само со еден единствен збор, со храброст и со вистинска одлука. Токму од оние кои треба да ги надгледуваме одозгора, дали ги носат одлуките за наше подостоинствено живеење. Затоа што само ако донесеме храбри одлуки, јас нема да мора на керка ми да ја велам дека фразата „ружна ви е владата“ замена со надежта за поубаво Скопје. Ти благодарам, Јана, за оваа навистина извонредна илустрација на тоа која е разликата меѓу формата и суштината. И навистина е впечатливо како сите овие градски звуци од нашиот секојдневен контекст, и религиозното пеење, и моторите што проаѓаат, на кој начин се сопоставуваат на овој изглед што го имаме тука. Повели. Баш така. Продолжуваме со нашата следна раскажувачка, тоа е Принцес Донацу, една од најпознатите музичарки во Македонија, исто така најконтроверзните. Се работи за едно скандалозно битолско чупе, кое што постојано ги разбудува страстите на македонските конзервативци. И тоа, Кика има и друг идентитет, се вика Кристина Ризовска. И, да, Ризовска, извини. И исто така пишува и режира за Вчерашни. Па повели. Хај, здраво на сите и голем поздрав до сите што ќе не гледат. Полека ме фаќа мала еуфорија, како што ќе кажи големиот Раста, и овде атмосферата е некако на некое завидно ниво. Јас сум Кика, како што ме представи Румена, и сѐ што кажа за мене беше точно. Во јавноста сум попозната како Принцес Донацу. Сакам долги прошетки по плажа, сакам да се сликам гола, сакам мир во светот и рамен данок. Најчесто ме опишуваат со епитети што почнуваат на П, или барем така некако ми излезе. Било што, мислам дека ако е на П, важи за мене. И си напишав неколку такви тука: проминентна, пејачка, паметна, подпросечен вокал, промискуитетна, провинцијалка, П курва, П наркоманка и така натаму и така натаму. Сите се точни, значи не е дека нешто погрешиле. Да стигнам до темава, фасади, ми беше многу тешко, особено затоа што темава фасади можеш да ја фатиш од милион агли. Али, океј, тешка тема е, ама има и лесни материјали за фасади, како што е, на пример, волна, дрво, стаклена волна, стиропор што го гледаме, тоа е супер лесен материјал за фасада. Али да, стварно ми беше многу тешко и мислам дека Румена во март се сретнавме или во април? Може и во февруари, пред да, февруари, да. Да, и уште не можев до сам крај да решам која прича сакам да ја кажам. И нормално првото нешто што го направив е отворив Google и напишав фасада. Според Википедија, фасада доаѓа од францускиот збор la façade, кој пак од своја страна доаѓа од италијанскиот facciata, facciata, фала ти, не разбирам италијански, од faccia, што значи лице, а на крајот истиот потекнува од посткласичниот латински збор facia, што исто така значи лице. Ние во Битола имаме еден израз, ми праиш лице, и во некоја поширока смисла е кога правиме работи само за му се бендисаме на некој друг. Лице правиме и со другари, лице правиме и со симпатијата. Најчесто е со роднински односи поврзано. И си најдов неколку мудрости што ми ги кажале мајка ми, баба ми, тетките на за правење лице, онака да научиш како да правиш лице. Еве, едно од мајка ми. За одење по гости, ова, како да се понашаш кога ќе одиш по гости. Немој да јадиш кога ќе одиме по гости, ќе мислат дека дома не ти даваме за јадење. Има уште една верзија на ова. Не се понашај пред гости ко со гладните во Африка. И има и други вакви, као dating advices беше, оди у dating advices, еве еден од баба ми. Не му давај на дечкото, дур можеш, пошто после нема назад, ќе ти падне цената. Кристина, прави што сакаш, само нека не те зборат луѓева, мислам дека и за Скопје важи, го слушате и вие, валјда, не е битолско, ништо. И мојот омилен, за кој што кога ќе зборам и ќе кажам прича, Кристина, одма му се даваш на мажите, значи не треба да трчаш по машки, машките треба да трчат по тебе. И онака, као реално не го послушав советот и заминав у другата страна и секогаш заминував у другата страна. Ко бев прва на ФДУ, секоја недела патував као за викенди Битола Скопје, за да ги видам моите. Имаше едни такви као вагони, као автобуси што се. Не се со купиња, туку има као многу столици наредени и така, столици до недоглед. И празно беше цело, као немаше ни еден вагон полн, јас се враќав последна нареден ден нормално пошто каснам. И се појави еден дечко со црвена кутија со гитара, нешто, плав дечко, многу беше згоден, таков со плави очи, супер беше, многу беше кјут. И се гледаме, и кога ќе го гледам, такво окорде, и као и тој ме гледа, и јас го гледам, и такво као само се гледавме. И ми прозбора на српски едно време, и ми вика: „Јел тоа твоја природна коса?“ И јас таква као и испаничев, и да, само толку знаев да кажам. Готово, mesmerized by stares. И ми вика: „Лепа е.“ И јас му викам: „Фала.“ И тука завршува муабетот. И негде кај Велес, дечкото со црвената гитара искача надвор. И јас се враќам дома во Битола и нормално стигаме до советот што кажав да не трчам по машките, машките трчат по мене. Викам: „Мамо, мислам дека ова е мојата наредна љубов на животот. Јас морам да идам да го најдам дечко.“ И окей, се караме за сите тие глупости и си викам: „Окей, ај прво ќе го побарам по статус.“ И го напишав статусот за мојата наредна љубов на животот, како изгледа и кај сум го видела последно, као мањак некој. И прв пат во животот добив 200 лајка. Али као не го најдов дечкото. И после тоа, онака, седам со еден другар и ми вика: „Еј, као, јас одамна немам така детектив изигравано, ајде одиме да го побараме у Велес“, ми вика, „why not? После ќе одиме на свирка у Штип.“ И тргнавме во Велес и на првиот чекор, тоаш малце бев пополничка, и на првиот чекор, вака, као што стапнав во возот, ми се искина вака на газот, као цели пантолони ми пукне и така со гол газ бев на Битолска железничка. Side story, ова нема везе, али ми се свиѓаше. И нема везе, си најдов сукња што си носев у ранецот, се возиме до Велес и стигаме во Велес, јас си купувам хулахопки и го бараме дечко, не го наоѓаме. И окей, викаме, одиме за Штип. И стигаме во Штип, стигаме на свирката и ми се јавува еден бивш и ми вика као: „Вака и вака изгледа тој ликот што го бараш ти?“ И му викам: „Да, повели на телефон.“ Во Битола го нашол, као наеднаш се нашол ликов во Битола. И се договараме да се видиме нареден ден, се е кул, 12 пред Магнолија, као супер све. И се јавувам на мајка ми, викам: „Јас пак се враќам Битола, не одам во Скопје, тоа е. Трчам по некој маж.“ И се враќам во Битола, мајка ми ме мрази, затоа што го правам, окей, се наоѓам со типов. И ми ја раскажува животната прича. И дознавам дека уствари типот е фризер. И затоа ми кажал дека имам убава коса и дека свири по градови за да собере пари да си направи фризерско студио. И така, ова беше многу лузерска прича и јас бев многу мањак и заврши така неславно, ништо не направивме, не се смувавме. И по шест месеци пак и викам на мајка ми: „Мамо, јас ќе одам Полска, ка го сакам овој дечко, морам да одам Полска по него.“ И така вика: „Немој да ми го правиш ова, пак ова, она.“ Али ка супер е причата што на крај барем овој остана уште 7 години и уште ми е дечко. Му поклонив зап на прв дејт, додуша, и бев крипи таму. Али уште ми е дечко и ме сака и го сакам и се сакаме други луѓе и не морам да имам фасади, можам да бидам нешто као, како се вика, Кумановска, така тие на патот што се без фасади куќите, ги знаете као на патот за Куманово. Такво као дивоградба кумановска, онака со полско WC назад што пет дена у неделата не работи. Тоа беше мојата прича, дечки. Фала ти многу. Фала ви на вниманието. За ова е супер интересна и свежа, скроз свежа. Така, не е баш свежа е. Па добро, сега важно е да си свеж така. Па сите се, мислам, сите се се препознаваме. Не, секако. Сега да земиш да бараш некој по статуси на Фейсбук и да му го откриеш црните. Не, абе, за мањачка, што знам. Али, окей. Имаше и добра поука, као виде дека не е кул и се откажа лесно. Многу мажи можат да научат добра лекција тука. Не, он се откажа од мене сега, не, let's be real. Па, во обратна ситуација поинаку оделе работите, ама добро. Ајде, идеме на кафе после. Да. Dating advice да си даваме. Малку на англиски така да свртиме сега, пошто е кул. Да, и добро, завршуваме со таа приказна и преминуваме на следната. Нашата следна раскажувачка е мојата драга соборка Ивана Дракшик, која што по професија ќе кажеме е социолог, меѓутоа една истовремено и една од, не, мислам, не една од, туку е најбунтовната активистка во Македонија, би рекла. И активистка е за женски права, за ЛГБТИ права, истовремено е суштински дел на Плоштад Слобода, односно една од луѓето кои што се борат за хуман град, слично како и Јана, меѓутоа на поинаков начин. И освен тоа е супер диџејка и ги прави најдобрите журки во градот. Освен ова има настапувано и на Срамота, кој што е сличен, настан од сличен формат кој што го одржуваме за време на Прайд викендот, на викендот, да, викендот на гордост, на кој што всушност треба да е недела на гордоста, но тоа е друга приказна. И така, јас малку влегов во дигресија, а Ивана, продолжи ти со приказната. Фала, фала, Ана. Фала, Ана и Румена, што ме поканивте да зборувам на оваа интересна тема. Сакам да додадам само дека у проектот Скопје 2014 има уште една жена, значи не само мајка Светица поддршка, него има и жена на функција, тоа е Веселинка Малинска во Жена парк. Иако е групна машка сцена споменикот, споменикот на президиумот на АСНОМ, но во Жена парк, во таа групна сцена имаме една комунистка, првоборка, истакната медиска работничка, која што, ете, сакав да ја спомнам во оваа прилика. Иначе, знам кога ми спомнавте фасада, што очекувате да зборам. Но прво нешто што ми падна на памет е еден протест некаде, валјда 2010, 11 година, кругчето на плоштад више беше заградено, апсолутно немаше знаци како ќе изгледа и што ќе се става таму, него имаше само ограда. И ние бевме собрани таму да пробаме да ја рушиме таа ограда, некој протест, нешто. А тогаш и најавија на вести, најавија уште нови делови од така наречениот проект Скопје 2014 и еден од новитетите беа фасадите на модернистичките згради во центарот на Скопје. И ја памтам како тогаш доста со вжештена глава и доста полудено, како у мегафон држам некој говор, зборам тука на собрани луѓе и зборам како фасадирање на згради кои што веќе имаат инфраструктурни проблеми, проблеми во внатрешноста, можеби поплавени подруми, можеби нефункционални инсталации и така натаму. Фасадирање на таквите згради е исто како да ставиш кармин на уста полна расипани заби. А зошто ми падна ова на памет? Ми дојде непријатно чувство, искрено, заради тоа што тогаш во тој момент веројатно сум немала доволно време или искуство и мудрост да испроцесирам што и зошто некој би носел расипани заби во устата, односно пристап до здравствено осигурување, здравствена хигиена, хигиена на устата и така натаму. Тоа се веќе некои привилегии кои што со време треба да ги осознае човек, валјда, ако не ги учи преку социјализација. И исто така и што значи ставање на кармини, како секоја жена, кога сака, што сака, може да стави на своето лице, без при тоа да, нели, некој друг дава некакво друго значење или вредност на тоа, така да денеска никако, во ниеден случај не би го кажала тоа, али тоа е првото нешто што ми падна на памет кога ми рековте дека треба да збориме за фасада. Кога сме веќе кај шминка, да ви покажам што користам. За сите вие што се прашувавте со што се шминкам, имам еден кармин, првиот кармин ми е од Линда, тој го носам во моментов, тој е најцрвениот, тоа е овој. Да. После тоа Линда ми поклони уште еден кармин, затоа што овој ми беше превише мрсен и многу лесно ми се размачкуваше. Па ми рече дека овој е кармин на каков што би му завиделе дури и сексуалните работнички. Shout out до сексуалните работнички, не се бришел, траел со денови. После тоа почнав да си купувам некои свои. Ова е кокрингот на Славчо. Еве, овој го правам сама, овој е као една лаванда боја, берам лаванда од неколку локации на Партизанска и ги преработувам дома и го правам овој кармин. Ова е од една детска линија карминчиња у една продавница, што често се наоѓа низ Скопје. Ова е кокрингот на Буби. Имам и highlighting powder, Arctic Glow. Малце така холо. Само денски да светам на сонце кога има. И да, за сите исто што се прашувавте, го користам лакот на Котон во нијанса број 06. Добро. Добро, несомнено, фасада требаше, нели, да не одведе до Скопје 2014 да збориме за тоа. Али морав да споделам ова, доста се среќавам, се соочувам со доста прашања за тоа како ја одржувам женската фасада на себе, особено од минатиот пат кога ви бев гостинка и зборев за некои други теми. Несомнено поимот, концептот, методот, фасада, фасадирање, не потсеќа на Скопје 2014, проект што и самиот, проект што кошташе преку 700 милиони евра, а не даде никаква вредност, не го заштити, ниту пак надгради јавниот интерес, туку само послужи како фасада за плячката на Никола Груевски, ВМРО-ДПМНЕ, безбедносните служби и финансиските моќници, кои што се здружија заедно, и останатите мали играчи кои што имаа среќа да пуштат уште по некои пипци и да залепат, доплячкаат, доприватизираат она што имаше од и онака докусурените јавни природни ресурси, институции, процеси, книги, образование, здравство, судство, трговија и така натаму. Буквално, од фасадите на зградите кои што имаа потреба од внатрешна реставрација, до колонадата пред која седиме, до нефункционалните или барем сомнителните згради изградени долж брегот на реката Вардар, Нивната единствена цел е да остават впечаток, илузија на изградба, раст, развој, обрт, потрошувачка на материјали, потрошувачка на човечки труд, работна рака, економија. Меѓутоа, тие имаат само функција на надворешен изглед што мами, што е и втората употребна верзија на зборот фасада. Но, освен што не е толку грдо, дури има нешто што е убаво на очи, и она што денеска му се случува на просторното планирање и воопшто на планирањето на градот и животот во него, не е далеку од фасада, дотолку повеќе сега фасадата е убава, попристојна, позелена. Но печворк или крпеница урбанизмот кој сѐ уште го сведочиме, воден од приватен интерес за плус 9 квадрати за синот или ќерката, или изградба на капиталистички простори кои што ограничуваат пристап за оние кои што немаат доволно инфраструктура да му пристапат, како на пример пари, возило, нозе, раце, очи, самодоверба, превоз, време. Заселен со неколку бранови на легализации на дивоградби, навистина не се разликува многу од претходно малку поексплицитниот метод на одземање, ограничување или приватизирање на јавните ресурси во сите нивни форми. На пример, и ова сега што го читам, ова е зошто не учествувам во сега последно актуелната дебата за или против изградба или неизградба или рушење на универзална сала. И ова е нешто што тргнав да го пишувам, меѓутоа после сама себе се некако не се устручавам, меѓутоа веќе не сакам да си дозволувам да учествувам во оваа дебата, а тоа е заради следново. Ние во моментов дискутираме нечиви лични идеи, изборни ветувања, дури и да се добронамерни. Значи, ние не дискутираме, јас не видов ниту една структура која што дојде одново, која што направила доволно обемно истражување, значи имала доволно квалитетен дата инпут, кој што за резултат дава некакви аргументи и материјали и мудрост и знаење според кои ние ќе го оформиме мислењето дали таму треба или не треба да има универзална сала, треба да има ваков објект или онаков, или едноставно треба нешто да се срамни со земја и да се остави јавен простор. Велам, не постои ни една стратегија, јавна политика, истражување, анализа, елаборат, кој што кажува дека ова треба или не треба да се направи. Сѐ што дискутираме се произволните мислења, дали на градоначалникот, дали на бившиот претседател на Асоцијацијата на архитекти на Македонија, дали на некој друг. Велам, сигурно меѓу нив има и добри намери и лоши намери, меѓутоа навистина е застрашувачки што за иднината на еден град во вакво време во какво што ни надоаѓа, со пандемијата имавме можност само да искусиме дел од тоа, ние дискутираме нечиви лични идеи. Во моментов се изработува детален урбанистички план за тој потег, не е консултиран тимот кој што работи на тоа. Во моментов би требало да се работи на нов генерален урбанистички план на градот Скопје, а оваа некоја одлука доаѓа од страна и сега ние ја дискутираме, целата јавност е ангажирана, и експертска и неекспертска, ангажирана во тоа да изнесе свое мислење дали или не треба да има нешто таму. И така, гледам како се нема превид за слоевитоста и проблемите со кои во многу блиска иднина ќе се соочуваат градовите. Го следам оплеменувањето на просторите по добра волја или само како иницијатива на некакви добронамерни играчи. Го сведочам комплетното отсуство на знаење, податоци, анализа на потребите и потенцијалите на луѓето во градот, оние кои што треба да живеат во него. Се нервирам над брановите легализации на дивоградби, легализации на едни дивоградби и празни ветувања за рушење на други дивоградби. Сите понекогаш и ќе се насмееме зад несреќата што не нашла јавна институција на добра волја и на оглас да бара некој кој што го прави истото она што го правеше Никола Груевски, само го нема тоа име. Но генерално се ужаснувам од фактот дека сето тоа е резултат на специфични пресметки, компензации, броеви, на политичките, на партиските структури и нивните финансиски играчи во походот на сѐ она кое што останало јавно и заедничко. До некаде е смешно или бар иронично што таквите пресметки го диктираат квалитетот на воздухот, сообраќајот, безбедноста во парковите, квалитетот на становите и животите кои ги поминуваме во нив, но откако ќе се насмееме, би било фино да расчистиме дека еден, голем дел од потенцијалите, личните или оние на нашите најблиски, не сме си ги реализирале поради тоа, поради видот на простор, град и инфраструктура во кој што живееме, се развиваме, се менуваме. И два, и нашиот град, иако доста колективно несвесно го проектираме тоа за себе си како да сме некаква маргина на светот и не се гледаме себе си како дел од некои глобално важни збидувања од кои што нема да имаме избор, меѓутоа ќе бидеме дел, како на пример пандемија и климатски промени. Нашиот град нема да биде имун на промените предизвикани од климатски промени, силни ветришта, дождови, поплави, лошо дренирано земјиште во комбинација со неквалитетно изградени потпорни ѕидови, пустински жештини, штеден материјал во изградба на патна инфраструктура, недостапност на пожарни возила до згради, пандемија. Само пандемијата ја покажа важноста од постоењето на јавниот простор и воопшто јавниот простор овдека го гледам како дискурс за било што, дали јавен фонд, дали етер или така натаму. Ја видовме важноста, но не и подготвеноста на институциите да реагира тактички и да се обиде поинаку да го регулира, моделира тој јавен простор, тој малку јавен простор во што го имаме, а уште помалку па и да еманципира нов. На оваа тема фасада се и ветувањата на избори. Како тоа, едни доаѓаат и ветуваат ќе ви изградиме три моста, четири парка и на исток ќе го развиваме групното стамбено домување, а други викаат ќе го средиме коритото на реката Вардар, ќе направиме индустриска зона и не знам што. Што да им кажам јас? Немој, не ми прави паркови, немој да ми ја развиваш индустриската зона. Но фасада и трик е заради тоа што тоа не треба да зависи од волјата и идеите на некој кој што се кандидира на избори во дадениот момент, туку треба да зависи од некаква долгорочна програма, стратегија и јавна политика, според која што ќе се развива градот, а сите оние кои што се кандидираат на избори треба да имаат должност да не убедат во тоа дека соодветно ќе ја спроведуваат таа програма или јавна политика. Може да биде и фасада. Значи, ја повеќе верувам кога некој политичар се застапува и зборува за тоа дека ќе работи според одредени вредности, а не ветува конкретни проекти, бидејќи нема монопол над институциите, институционалните процеси и веќе планираните работи. Меѓутоа, очигледно дека тоа не е така. Очигледно дека тие кои што го ветуваат тоа имаат монопол над тие. Значи, некако да престанеме да се бавиме со фасадирање на градот. Имаме незавршена модернизација. Од моментот кога е настанат овој термин до денеска тоа се сменило, меѓутоа некои работи останале исти. Недоизградена, нефиниширана атмосферска и фекална канализација во еден град во 21-виот век. Пристапот до јавен превоз, не само финансиски, туку и физички. Безбедноста на сите не мажи или не мажи looking персони во јавните простори, квалитетот на воздухот, правецот на ширење на градот, видот на стамбени единици, насоката на движење на сообраќајот и уште многу други аспекти, сакале или не, кои што влијаат и влијаеле на тоа какви луѓе сме денес, како се бориме со предизвиците за кои што сите дискутираме, како ќе ни биде кога ќе бидеме, какво ќе ни биде искуството кога ќе бидеме постари и изнемоштени, во какво средно школо ќе има амбиција да се запише нашето дете, колкава ќе биде цената на квадратот на нашиот стан и така натаму. Фасада и најголема фасада од сѐ во ова е ветувањето за раст, развој, подобар живот, комодитет, лични задоволства, лични комодитети. и тоа е нешто со кое што не купуваат сите. Веќе треба да бидеме освестени, ќе повторам, пандемијата не се случи туку така затоа што навистина некој човек само изел лилјак или што беше, што и да беше животното, а климатските промени, климатската катастрофа има итекако големо влијание врз нашето однесување, како ќе го смениме ние, ќе ни помогне во тоа да веќе не го фасадираме нашето постоење на планетата Земја, да не викаме дека правиме зелени површини, додека градиме огромни енергетски неефикасни комплекси и така натаму. Тоа е тоа што за фасада го кажам. Фала ти многу, Ивана. Мислам дека многу работи начна што се битни во ова што го зборуваш. Повторно од аспектот на архивирање на сите овие проблеми, и посебно за универзалната сала, за кој што ќе заборавиме откако ќе се сруши или нема да се сруши, и сите овие работи што ги спомна, едноставно имаме сеќавање ко рипки, ми се чини, и мислам дека е многу битно, затоа повторно, постојано да ги повторуваме и да ги архивираме овие приказни, така што фала ти многу за сѐ ова. Што се однесува до тоа што го имаш во овој розев носорог или што и да е, да, за освен шминките, се надевам дека Буби и Славчо ќе настапат на некое следно Пич Прич или Срамота да ни раскажат повеќе за магичниот носорог. Одиме понатаму со Јехона Спахиу Јанчевска, фала ти многу што дојде. Јехона е историчарка на уметност, конзерваторка, вработена е во Националниот конзерваторски центар, цело време викам конверзациски, во Скопје. Инаку се занимава со византиска и поствизантиска уметност, со зачувување на културно наследство. Фала ти многу што одвои време во овој стресен период при подготвување на одбрана на твојата докторска да дојдеш и повели со твојата приказна. Фала ви, Румена и Ана, на вас за поканата и ете и за претставувањето и многу сум среќна што сум дел од оваа приказна и во вакво супер женско друштво. Кога ја добив поканата од тебе, Руми, ми се свртеа некои теми во глава, но пред да кажам нешто од моите гледишта, од моите теми, Ивана кажа многу клучни, многу суштински работи и ќе кажам само една лична приказна. Кога беше целата оваа кампања со градење, со Скопје 2014, но не беше само во центарот на градот, туку и низ населбите имаше некакви паркчиња, чудни, осветлени, не знам какви. Веднаш покрај мојата зграда направија еден парк ултра осветлен, но не е битно тоа, подобро што не е зграда, нели, да не давам идеи. Кога требаше да, кога викнавме брза помош за мојата веќе покојна мајка, брзата помош немаше пристап. Баш поради тој парк. Значи, не можеше како да дојде до зградата. И тоа е еден многу мал дел од проблемите кои што ги опфати Ивана. Но она што мене ми падна прво на ум, во, ете, нешто поврзано со фасадата, со Скопје 2014 и на некој начин со мојата професија, беше прво Порта Македонија, која стана еден од символите на потфатот за менување или разобличување на изгледот, на ликот на градот, преку поставување на тие бројни скулптури, преку изградба на нови градби или преоблекување, поставување на фасади на постари градби, на постари објекти. И претпоставувам дека малкумина се сеќаваат или знаат дека портата всушност првично беше избрана на конкурсот за тие 35 скулптури кои беа со помал формат и кои беа поставени низ градот, а потоа стана дел, и тоа еден од монументалните и поскапи објекти на Скопје 2014. Набрзо потоа, таа, покрај тоа што е нов објект, стана и културно наследство, и тоа е заштитено со закон. Но тоа што сакам да го кажам е поврзано со протестите во 2016 година, кога на фасадата на портата, како и на неколку други објекти, беше изразен револтот, незадоволството од сите до сега, до тогашни случувања и до тогашната владеачка структура, преку, нели, фрлање на боја, испишување на разни пароли. И во тие неколку денови, претпоставувам се сеќавате, наводно самоиницијативно организирани, излегоа неколку жени, пред се средовечни или во поодминати години, кои со крпи, со четки, со кофи во рацете излегоа да ја исчистат фасадата, не би смеела да кажам конзервираат, и да ја, како што баш ги гледав и видеата, се подсетив, да ја заштитат историјата, да ја зачуваат историјата. Овој зафат беше погрешен од неколку аспекти. Од една страна, че на културно наследство, кога веќе е прогласено културно наследство, не може било кој, тоест нестручни лица и на било кој начин да интервенираат. Значи, тоа е работа на надлежните институции, под чии ингеренции се наоѓа одреден објект или културно добро, кој има цела постапка од извршување на увиди, на проценки, до изработка на проекти, добивање на конзерваторски одобренија и така натаму. А од друга страна, тоа што уште тогаш ми падна во очи, беше таа една символика која преовладуваше во тој чин, значи во чинот на чистењето, која веројатно е произлезена од онаа длабоко вкоренета патриархална матрица и можеби општествени очекувања или сваќања на жената како домаќинка, во улога на домаќинка. Значи, жената која излегува да ја зачува историјата, ама во функција на домаќинка, наспроти жените експерти, кои или беа занемарени, или не беа слушнати, некои и воопшто не реагираа, а ги има многу. Ги има многу, за што ќе кажам нешто подоцна. Понатаму ќе се надоврзам со паркот Жена Борец или Жена парк, во чија близина е портата, кој знаеме дека е во чест на храбри жени кои го дале својот живот, кои имале удел во, учествувале во херојски подвизи и дури скулптурите и спомен обележјата кои што се поставени таму уште во 70-тите години на минатиот век се во чест на жените. Но во рамките на Скопје 2014 некако како да го занемарија значењето на паркот, не некако, туку сосема го занемарија, со тоа што на оваа не толку голема површина поставија толку скулптури, и тоа на мажи, освен, ја имав на ум, во заседанието на АСНОМ Веселинка Малинска, која што е единствената жена во рамките на сите тие скулптури и во паркот. Но она што мене ми беше чудно, смешно, иронично, не знам веќе како да го кажам, е што се појави повторно едно здружение на жени, кое што беше наречено Жена или немаше назив, кое реагираше и беше згрозено од голотијата на една од скулптурите, да, на Прометеј. А според, нели, тоа здружение беа повредени женските чувства. Иронијата да биде поголема, самиот автор се самоцензурираше, што на постави фасада на машкоста, односно го облече Прометеј во, митскиот јунак го облече во гаќи. Но не само во паркот, туку во целиот проект Скопје 2014, жените воопшто, односно многу малку, беа застапени и како скулптури и како авторки. Значи, како скулптури, ќе ги тргнам на страна музите. Значи, беа представени како, на мостот нема ни една, на мостот Уметност. На мостот Око има една жена која што ја представува Лидија, библиската спомената жената христијанка од Македонија, првата жена христијанка или пајонската свештеничка. Да, на мостот Око има. И пајонската свештеничка е така, што можеби таа е позначајна од некои други. Потоа Олимпија, која е прикажана во разни фази од бременост или од мајчинство, или пак на фасадата на МНР женските скулптури кои всушност прикажуваат мода или начин на облекување во одреден временски период. Или оние столбови кај Теранова, кај Калиопе, кои се во форма на женски фигури, некоја инспирација од античките каријатиди и кои имаат повеќе декоративна функција. Значи, немаат некое големо значење и тие жени кои што се прикажани, барем повеќето, иако, еве, може изумив некоја. Исто така и авторките беа многу малку застапени, иако имаше една главна, доминантна, која ги доби клучните дела и скулптури, меѓу кои и портата, и тоа беше еден вид фасада, морам да го кажам. А има, реално има многу жени, жени експерти од сите области, особено од мојата и од мојата професија. И еве како еден пример ќе ја спомнам мојата институција, каде што сум вработена, не има многу голем број, дури сме доминантни. И можеби не од самите, од првите години на основањето на институцијата, уште во 1949-та, но уште во првите децении имало и сѐ уште има голем број на жени кои биле и кои се во раководни функции, имало директорки, програмски директорки, раководителки на сектори, а и сите одделенија и сектори сме во голем број, дури некаде и 70 до 80%. А би кажала дека и во оние професии или работни места кои што имаат некоја таква репутација или таква фасада како машки работи. Иако има, сега може и нема да се согласите, меѓутоа јас би рекла дека и има некои недостатоци во колективи кои што се доминантно женски. Тоа се виде и во пандемијата. Значи, со она отсуството на жените, кога се, сега особено, со родители на деца со 10-годишна возраст или во текот на бременоста или породилното отсуство, а се дел од некои стручни тимови, па има недостатоци, но за тоа нема сега да навлегувам. На крајот, само на крајот од ова мое представување, ќе кажам дека и покрај фасадата и на понажен пол, затоа што така сме третирани, и на кревкост или на шминкани, дотерани, всушност стојат, во суштина има многу храбри, многу силни жени кои се голем дел големи професионалци со високи достигнувања во своите области, но за жал и кај нас, но и тоа е во светски рамки, не сме ништо ние ексклузивни во тоа и жените се сѐ уште маргинализирани, сѐ уште се подчинети во подредена положба и се сѐ уште жртви на семејно или било какво друго насилство кое е затоа превезот или честопати и фасадата и на традицијата, но и на некои, не знам, верски или општествени или било какви други сваќања. Така што ова би било накратко на што го имав во некои мисли, па може и да отвориме и некои други прашања и теми. Ви благодарам. Фала. Благодарност ти, Хона, за ова разобличување на тој опортунистички лажен морал што стои реално за сите овие потреби за фасадирање нешто, кој што е целосно во насока со патриархалниот и паланечкиот менталитет и кој што во ниеден момент не отстапува од тие на некој начин веќе утврдени односи на моќ. Нашата следна гостинка и раскажувачка е исто така битолско чупе. Значи, не доминираме само на широк сокак. Можда и ќе доминираме тука некогаш, на некој начин врз фасадите, се надеваме. Значи, следната раскажувачка е Лидија Димова, која што може да се опише како лојална, оптимистка и идеалистка до степен што се граничи со наивност, и која што до последен момент верува дека поразот не учи нешто ново и дека мора да продолжиме, единствена константа во животот е промената. Позната е како поранешна пратеничка, а моментално е во улога на директорка на Националната агенција за образовни програми и мобилност. Повелете, Лидија. Благодарам многу. Особено благодарност до Румена и до Ана. Навистина е чест да се биде дел од еден ваков настан. Кога дојдов тука и кога ги видов списокот на луѓе кои што треба да зборуваат на тема фасада, ми беше јасно зашто ќе збори Ивана, ми беше јасно зашто ќе збори Јана. На крајот на краиштата дел од нас тука и своето сопствено, сопствената биографија ја темелат на она што го нарекуваме Скопје 2014. Така што навистина мислев дека што и да кажам во врска со Скопје 2014 ќе биде излишно. И затоа решив да зборувам за сопствените фасади, кои што со текот на времето самата си ги градев. Со текот на времето, затоа што јас паметам малку повеќе од вас. Значи, навистина имаше време кога поминуваат од една фаза во друга и кога фасадите кои што ги градите се природни, некогаш и не се, меѓутоа најчесто се природни. Ако не се природни, тогаш ви е тесно во сопствената кожа и се наоѓате во малку непријатна ситуација каде што неопходно од вас се бара да реагирате. Ќе почнам со младоста, значи кога бевте бунтовна како другото чупе што седеше таму. Значи, јас бев дел од тие хипици кои што не одеа во кермез, туку одеа на чајџилница во Бит пазар кај Адил, да го поздравам Адил. Таму се собиравме и зборувавме за теми и не сакавме по никој случај да се замешаме со тие мејнстрим соцајти кои што одеа во кермез во свое време. Дури ни беше и испод чест да се мешаме со нив, да признам отворено. Така што во тој период беше неопходно да имате една фасада која ќе кажува она што, начинот на кој што изгледате ќе го кажува тоа за вас. Дури и просторот во кој што се движите, во кој што се движевте беше важен, затоа што беше одраз на она што вие требаше лојално да го рефлектирате. Понатаму во животот, кога веќе доаѓате во една зрело доба, сваќате дека треба да навлезете во некои други води. И тоа, јас веројатно сум една од ретките личности кои што имам дали привилегија или недостаток, не знам. Меѓутоа, мислам дека доаѓа од она константата кај мене, од поривот, од потребата за промена. Значи, имам поминато низ сите возможни сектори, долг, една деценија барем, бев активна во делот на она што се нарекува реален сектор. Во реалниот сектор бев во двете улоги. Бев и вработена кај газда, и за разлика од сите други, имам многу позитивно искуство од газдите. Не ми кратеше на плата, ме пријавуваше на цела плата, даваше дополнителни задачи. Меѓутоа, со текот на времето, почнавме со главата да удираме во плафон и се знаеше до каде може да напредува една жена во едно такво конзервативно претпријатие, со сета чест на начинот на кој што не третираше, меѓутоа, сепак жените служеа, може да напредуваат до одредено ниво и тоа ни беше на сите јасно. И кога веќе удрив во плафонот, сватив дека треба да преземам нешто друго. Во животот потекнувам од работничко семејство, немав никакви врски, јасно ми беше, тоа го научив од самиот почеток, дека се што треба да направам, ќе треба да направам сама. И решив да отворам фирма. И колку да беше тоа сулудо во тоа време, во 93-та година јас отворив веројатно првата преведувачка фирма во Македонија, која што се уште е активна, патем, не прави многу пари, меѓутоа е активна. И се сеќавам на првите искуства што ги имав, кога требаше да ги склучиме првите договори. Првиот договор што го склучив, така поголем договор, беше со Македонската радио телевизија. И како бевме третирани јас и мојата колешка, мојата пријателка практично, затоа што беше партнерска фирма, од директорот тоа време на маркетинг единицата во Македонската радио телевизија, со самиот факт дека преговара со жени беше малку чудно и необично. Дури во неколку наврати мораше да праша: „А кој ви е вас маж?“ Неколку пати, не еднаш, два пати. За на крај да заврши: „Ама Сашо Ордановски ви е вас дечко?“ Тогаш бев млада, нормално. А Сашо Ордановски во тоа време беше директор. И се соочувате со сите тие проблеми во животот и сваќате дека мора нешто да промените. Значи, таа промена што ви се случува, се одразува не само внатрешно, значи внатрешно мора да станете малку поцврста, за да можете да се пробиете, меѓутоа исто така и надворешно. Надворешно треба да го промените стилот, веќе не може простор да бидете хипик, ја потоа и бев и панкер, само не бев нормална. И моравте да го промените. Мора да промените начинот на кој што се однесувате, начинот на кој што зборувате. И полека практично се соживувате со таа фасада, затоа што ви е неопходна за да може да преживеете. Толку беше со реалниот сектор. Потоа, сваќате дека реалниот сектор не ви исполнува. Дека она што јас секогаш го викав, ќе сретнеш еден бизнисмен, исто како да ги знаете сите на светот, стануваат досадни. И предизвикот е до тука. Значи, секогаш барав, од секогаш сум барала нешто ново. И оттаму преминав, нели, во граѓанско општество. И откако поминав еден така подолг курс од 2,5 години за Европска Унија и почнавме да се занимаваме со Европска Унија и само што го добивме фамозниот статус на држава кандидат, дојде Груевски на власт и помина возот. И одеднаш од граѓанско општество во кое што се занимавате со градење капацитети за преговори, требаше да се претворивме во организација која што излегуваше и правеше анализи и мониторинг на непристапувањето практично на Македонија во Европската Унија и станав една од омилените непријатели на груевизмот во тоа време. И фасадата многу, за мене, многу природна. Мислам дека ако треба да се препознаам во некој од овие сектори, најмногу се препознаам во невладиниот сектор. Меѓутоа, овде е местото каде што не мора да глумите, освен ако груевизмот не дојде на коска до нож, и практично не бара од вас да постапувате малку поинаку. Со мене се случи истото. Значи, јас кога веќе ги почувствував канџите на груевизмот, немав друг избор отколку да избегам во политика. Така да, од невладин сектор одеднаш се најдов во политика. Преминот беше исто така постепен, многу постепен, затоа што и придружен со одредена фрустрација, затоа што вие од невладин сектор и колку да сте паметен, сепак вашата улога е да не да критикувате, меѓутоа да ги следите работите, а помалку да се фокусирате на исправка на грешките и како да ги поправите. И реално немате можност за тоа. Оние кои што, затоа се вика и невладин сектор, затоа што немате власт. Значи, сваќате дека мора да имате власт ако сакате нешто друго да направите. И во тој период, наивна како што бев, како што дел од моите карактеристики, мислев дека во политиката сѐ ќе биде возможно и дека тука ќе може да дојде до израз целата наша способност, дека ние ќе можеме така експресно да се најдеме во Европската Унија. Меѓутоа, не се случи, очигледно тоа што се случи. И како пратеник бев принудена да градам уште една фасада, сосема друга фасада, која беше тотално различна од таа претходна што ја имав. И со текот на времето мораше да живеам со таа фасада. Дали беше лесно? Не беше лесно, затоа што воопшто не се пронајдов во улогата на политичар. Она во кој што можеби бев, имав малку среќа во тоа што за среќа во тој период кога јас бев пратеник, бевме во опозиција, така што мојот бунтовен дух можеше да дојде до израз. Но останува фактот дека фасадата која што донекаде самата ја изградив, јас признавам дека самата свесно влегов во политика, од кои причини сега мислам дека не е толку битно. Меѓутоа, е сепак нешто што до крај не те исполнува. Сега се наоѓам во јавниот сектор, се занимавам со веројатно најубавата програма во Европска Унија, наречена Erasmus Plus. Има три многу битни приоритети и едниот приоритет се вика дигитално општество или дигитализација или дигимиги, не знам веќе како. И сега имам уште еден проблем. Сега треба да изградам фасада каде што треба практично да се судрат мојата љубов кон програмата Erasmus и она во кое што го промовира програмата Еразмус, меѓу која и дигитализацијата. И сваќам дека јас сум сосема свесна за фактот дека не можете да избегате од дигитализацијата. Патем пандемијата тоа ни го покажува дека тука ова е патот по кој што треба да се движиме. Меѓутоа не сум многу сигурна дека се движиме во вистинскиот пат. Да бидам искрена, иако можеби би политички некоректно во однос на програмата што ја застапувам, бидејќи е приоритет дигитализацијата, мислам дека полека дигитализацијата наликува на фармацевската индустрија и дека едноставно ќе не проголта, а ние не сме подготвени, ние мислам како луѓе не сме подготвени за една таква работа и ќе видиме што ново ќе ни донесе. Меѓутоа, реалноста е таа и јас како установа, како јавна институција, сум првата јавна установа која што со помош на ИПА средства ќе ја дигитализирам агенцијата. Значи, сепак сум свесна дека тоа мора да го правам. Меѓутоа, ќе бидам искрена и ќе кажам дека во дигитализацијата се чувствувам како во Скопје 2014. Веројатно се должи и на годините, малку потешко. Социјалните мрежи си го прават своето. Нема многу доверба ниту во социјалните мрежи, ниту во дигитализацијата, ниту пак во вештачката интелигенција. Што е тоа, ќе видиме времето што ќе донесе. Едно сум сигурна дека промени сѐ уште ми престојат. Благодарам. Фала многу, Лидија. Начна многу теми, посебно сега последнава многу ме замисли. А инаку твоето излагање беше, да, суштинско во однос на тоа како ние го перцепираме Пич Прич. Баш беше женска приказна. И битолските чупиња се покажаа со личните приказни вечерва. Следната наша раскажувачка е Салија Бекир Халил. Салија е активистка за човекови права, посебно во полето на репродуктивните права на ромките. Таа е одговорно лице за неформалната иницијатива за жени во Шуто Оризари и исто така е добитничка на повеќе награди од граѓанскиот сектор и соработувала со повеќе организации. Многу ни е чест, Салија, што си со нас тука вечерва, па повели. Благодарам најнапред за поканата. Чест ми е што сум вечерва тука како дел од вас. Кога ме повикавте на темата фасада да зборувам, веднаш ми текна на една случка поврзана со шминка, односно со пудрата. Ама нема да почнам од таму, туку ќе почнам од моите почетоци, всушност. Ќе зборувам за тоа, за материјалот на фасадава, односно дека е од стиропор и дека некако лета. Кај мене мојата фасада одлетала некаде во 2013, пред да се изгради оваа. Ама сакам да кажам дека не од секогаш ми било така убаво, пријатно како што ми е вечерва. Односно, јас сум ромка, пред се морам да кажам, се познава. Значи, моите почетоци некако започнуваат од она што осознавам за себе, нели, со роденденот, ама не е со роденденот кај мене во случајов, туку е со запишувањето во една тогаш елитна гимназија, Зеф Люшмарку, кое што не знам дали да ви ја кажам годината на запишување, дали да ви ја кажам таа почетната на запишување и дали да ви ја кажам таа генерациската за матурирање. Од причина што јас една година повторував во трета. Замислете, да, во тие денови, но не повторував од незнаење, туку повторував од тоа што не одев редовно на часови. Не одев редовно на часови поради тоа што, кога се запишав во првите години, имаше едно момче, сега е адвокат. Имаше едно момче кое што постојано вршеше притисок врз мене, односно не можев да се замислам да појдам на училиште, а да не дофрлува за децата кои што чистат на семафори, од оние шофершајбните, знаете. Јас тогаш кревка, така, со, како од овој материјалов стиропор, не можев да му вратам. Постојано дофрлуваше до моите соученички, другарки: „Немојте да седнувате до нејзе, па смрди, па не знам што“, уствари јас из бањата, луѓе, свежо од сабајле. И сега не можам. Ама првите две години некако ги истерав, неодлична како до основно скроз, морам да признам. И тука почнуваат тие некако во трета, после тоа осознавам дека е тоа всушност булинг. До тогаш не ни знаев дека постои такво нешто. Меѓутоа, ќе се навратам пак од, нели, од раѓањето. Кај нас, малце тие традиционалните вредности, кај нас секогаш е пресудно, односно се смета за убаво девојче таа која што е со посветла кожа или посветол тен. А јас сум така потемна, мислам, се гледа. И цело време некако мене моите родители нормално ме сака, меѓутоа роднините од околу дофрлуваат: „Темна си ти, па ти си црна, па како ти не, ти си небитна“, знаете. И така некако во трета повторувам, јас ја губам годината, се навраќам. И одам во некој друг клас. Добро, таму некако бев подобро прифатена. Ама некако веќе кога ќе го изгубиш ритамот од тоа учењето и не знам што, веќе се пренасочуваш кон нешто друго. И се пренасочив во тој период кон љубовта. Се заљубив. Ама, за среќа моја или несреќа, четвртата, иако вонредно, ја завршив. Значи, се омажив некаде за 8 април, луѓе. Ама не се омажив класично како што се мажат сите, нели, со регистрација, туку кај нас постои бегалка. Не знам како во наводници го кажувам, бегалка е тогаш, нели, кога со момчето одлучувате да се земете и после тоа, нели, ти веќе си во брак, иако нема свадба. Нема регистрација. И некако 8 април јас се мажам, а матурирам во мај 2002. Се мажам и вонредно, нели, ќе ги завршам тие предметите што останува. Меѓутоа, тогаш со момчето мое, кое што сега ми е сопруг, се знаевме само некои 3,5 месеци. Никогаш во животот ме нема видено без пудра. Тогаш во тоа време ја користев Young Derm пудрата. Не знам колку сега дали ја има. Таа е во Рубин. Да, некако е посветла, луѓе. Значи, креч, вака е. И значи, јас ја користев таа, и сега се земав бегалка. И кај нас традиционално, значи, дур не се смират семејствата, ти не можеш да отидеш. Ама ја не ни планирав да се омажам. Така некако испадна задоцнив. За да си отидам дома и мене сопругот ми вика: „Па врати се, па ајде да се земем.“ „Па ќе се вратам“, викам, „шо? Нема проблем.“ И се враќам јас така, ама пудрата ја немам. И сега утредента, значи, верувајте, луѓе, ова е вистинска приказна, јас три дена лицето не можев да си го измијам, оти ми беше глупо дали тој ќе ме смета за убава и ќе сака да остане во брак со мене. Арно ама, отидов дома и кога отидов дома, првото нешто не се поздравив со моите. Отидов по пудрата. Тоа е тој страв, значи, кога го имаш во себе и таа нелагодност, дека ти си цело време црна, дека ти си Ромка, дека ти не вредиш и таа тортура, значи, тлее кај тебе и едноставно сега сопругот нормално ме знае без пудра и ме сака, што се радувам. Барем мислам дека ме сака. И морам да признам дека цело време таа фасада, значи, што ја имав пудрата, ми правеше огромна недоверба за да можам јас да се вклучувам во општеството или да донесувам некои битни одлуки. Дури образованието, луѓе, јас без факултет останав. Дури сега сакам да се запишам, ама касно е. Зборам касно е затоа што веќе некои други обврски ги имам и можеби во иднина, ама добро е. Зборот ми е, сега сакам да ви објаснам за уште една случка која што се случи. Имам ќерка која што има 11 години и малце е посветла, не малце, малце поише, и со зелени очи. И ја запишав во едно училиште каде претежно во класот се, нели, како да кажам, малцинство се ромите. Односно имаше уште едно потемно девојче со ќерка ми. И сега ние, нели, прво оделение, ние ги чекаме родителите во холот за да си ги земеме децата. И сега родителите, аха, дојдовте за девојчево, еве ја. Мислам, ми ја покажува таа потемната. Знаете како се почувствував? Многу лошо. Повторно. Викам, ама не, еве оваа е, Раби е ова. И женава се засрами, значи родителкава која што беше, убаво што се засрами на некој начин, но мене ми беше многу непријатно. Истото ми се случи и мене, кога ја шетав, дур беше бебе, го чувате детево? Мислам, ја мислеа дека јас сум и бебиситерка. Меѓутоа тоа се години поминати и некаде во 2013 јас влегувам како активист во Хера, активист во Хера, тогаш ја немаше иницијативата на жени. И кроз тие обуки, кроз тие семинари, едукации кои што ги посетив, верувајте, веќе не ми е важно дали ја имам пудрата на Young Derm или ја немам. Дали не ми е толку многу битно дали некој ќе каже дека ќерка ми е бела или не е. Не ми е битно дали изгледот, сите сте ги прекрстиле нозете, ама ја не можам, затоа што тежината не ми дозволува. И не ми е битно, искрено. Хера го направи она што е невозможното. Ја сруши таа фасада овдека што е. И некако тие стиропори летна. Летна и јас сум сега во фаза на омоќнета жена, која што застапува не само за своите права, туку и за жените ромки, кои што немаат глас, јас практично сум нивниот глас, кој што може да застапува не само со институции тука, туку застапувам и на меѓународни институции. Значи, бев во Брисел, бев во Женева. Го споменувам ова не да се фалам, туку да ви кажам дека Хера го направи она невозможното. Омоќнувањето на една жена ромка која што припаѓа од заедницата. И сега, идејќи навака, размислував дека само ако една третина од буџетот на овие фасади се дадеа за такво омоќнување на жените, не само на ромките, зборам за жените. Ако на овие бездомниците им се направеа некои социјални станови, или се инвестираше во образованието, дообучувањето на девојчињата, и си мислам дека ќе живеевме во многу подобар свет, ако не барем десетина девојки, жени, ќе имавме кои што ќе беа зајакнати, ќе можеа јавно и гласно да говорат. Не би сакала повеќе да должам, инаку само да ви кажам, јас се изгубив овдека. Значи, знаев дека е од тука влезот за да се влезе, ама поминував неколку пати од тука, ама никогаш не влегов навака за да ги видам. Толку. Ти благодарам, Салија. Морам да ти кажам дека твојата приказна е причината зошто постои Пич Прич. Значи, тоа ни беше и целта и многу ти благодарам што ја сподели со нас, затоа што често има еден лажен впечаток во јавноста дека ние сме многу толерантна држава со многу толерантен народ, а вршиме најбрутална сегрегација и дискриминација секојдневно, без око да ни трепне, и сметаме дека ние не сме виновни за тоа, дека така стојат работите и дека оние кои што ја трпат неправдата се самите виновни. Значи, јас најискрено од срце ти благодарам. Истото имам да се, фала, Ана, што го кажа тоа. Секогаш е некој друг виновен за тоа кога некој, за не го познавам јас тој што дискриминира или што сегрегира. Јас никогаш така не, тоа е далеку од мене. Да, да, тоа како да не го, и затоа е многу битно вакви приказни да излегуваат на површина, Салија, навистина јас многу ти благодарам. А има не си единствена што се изгуби, чисто да ти кажам. Да, си имам изгубено јас, ама после тоа стануваш професионалка, лака, фа, се знаеш ка. Не, не, ова е страшно, мислам, баш начинот на кој што проаѓаме тука по овој град, како да не е веќе мој. Сакам уште еднаш да ви се заблагодарам на сите што дојдовте. Ова е тешко да се прави, бидејќи прв пат имаме пич прич кој што не е пред публика и верувајте, чувството е тешко да го немаш, не сакам да кажам фидбек, да го нема, повратната реакција. Повратната реакција да ја немаш од публиката е тешка, имаш еден друг вид на трема. Ама мислам дека е битно дека го направивме, плюс дека се случи во време на пандемијава и баш во овој символичен простор. Ама фала ви многу. И многу ми е некако чест дека сум со вас тука вечерва, така што фала ви на сите што прифативте. Благодарности од мене и само на Донацо да кажам дека јас сум против рамен данок. Прогресивен сакам. Ја 90% тука сум. Имаме уште да се заблагодариме. Ај после за рамниот данок, за шо беше? Благодарно, значи да се заблагодариме како и секогаш, да, на Квина Тилквина, шведската фондација која што не помага во изведбата. Исто така ние сме на овој настан. Ние заедно работиме, Пич прич е дел од Титинг, и благодарност за сите наши соработнички и соработници кои што и технички и логистички ни го овозможуваат ова и ни даваат простор ние да се сконцентрираме на содржината. Така и холандската амбасада исто така ни помогна во реализацијата на овој настан, така што исто така тука имаме голема благодарност. И до град Скопје, исто така, кои што навистина експедитивно ни овозможија да го реализираме ова во јавен простор. Да. И што друго ни фали да кажеме некое фала? Фала ако не гледате, следете го Пич Прич, дајте ни коментари и бидете феминистки и феминисти.